Купно 769 градби има во населените места на територијата на Националниот парк Шарпланина, покажува евиденцијата во првата фаза која ја направи јавната установа која раководи со паркот. Најголемиот дел од нив се бесправно изградени, а легализирани објекти се само мал дел. Дали ќе се рушат или легализираат, ќе одлучуваат надлежните. А не сега да ги има, значи има и во активната зона и во строга заштита нема, освен бачилата нема други објекти. Има во одредени општини, има легализирани и во активна зона. Многу мал број. Нема да одлучиме ние, не сме ние институција која ќе одлучиме кој ќе се урива, кој нема да се урива. Тука си има обвинителство судови. Тие ќе одлучат кои објекти не исполнуваат услови да се легализират и ќе оди по таа постапка. Од установата велат дека нивниот статус ќе се утврди преку разговори со сите локални самоуправи поединечно, пошто оние кои што веќе се изградени, а ги исполнуваат условите за легализација, ќе бидат искористени за да се развива туризмот на Шара. Разговараме и отвориме дискусии со сите седумте општини, така што да видиме кои од тие објекти ќе можат да се легализират и исполнуваат услови да се легализират. Пошто некои објекти се од бивша Југославија, некои се сега градени, нели? Меѓутоа, и од како ќе завршиме ова втора фаза, тогаш идеме на третата фаза, разговори со тие собственици на тие објекти, кои може да се да ги насочиме за туризам, за можен туризам. Од како ќе се заврши и таа фаза, е четвртата фаза, спакување на пакет, промотивен пакет, што ќе биде преко некој туроператор подаден во странство. Од установата вела дека за бесправни градби и узурпација на државен имот во изминатите месеци веќе се поднесени неколку прекршочни пријави и известување до надлежните институции. Според планот за управување, изградба на нови туристички населби и викендички не се дозволени во зоната на строга заштита и активно управување.